Минатиот месец пожарот кој избувна во оваа зграда во центарот на Тетово се гасеше повеќе од 7 часа. Пожарникарите немаа скали па мораат сревото за гасење да го качуваат преку влезот од објектот, се до под покривот кој гореше. Во неколку наврати сревото се кинеше, времето се одолжи, па мораат да дојдат на помош приватни компании за да се стави пожарот под контрола. Во јануари годинава пак во пожар загинаа 5 лица во тетовската населба Певчина. Таму пак, според исказите на жителите, противпожарните возила поради тесните улици едвај се пробиле до местото каде гореше куќата. Овие два примери, а има и многу други, говора дека необходно е што поскоро општинските власти да ни обезбедат соодветна противпожарна опрема, ако сакаме да немаме жртви, повредени и материјални штети во големите пожари, вели командирот на противпожарната единица Тетово УКА Лити. Сведоштвата на пожарникарите говора дека и кучните совети се виновни за пожарите во нивните објекти. На покривите, под покривите, под румските простории се чува се и се што. Дури во нив има и работилници кои работаат на плински боци. Во речиси сите згради во Тетово нема ПП апарати, ниту во модерните објекти инвеститорите не градат надворешни скали за евакуација. Податоците говора дека досега ниту еден куќен совет не е опоменат и казнет поради немање противпожарна опрема, или пак за незаконска пренамена на просториите во работилници и складови за чување на несоодветен и лесно запалив материјал.